Што реално ќе се исполни од најавите и очекувањата на градоначалникот Илиев во 2020 година од капиталните проекти кои би промениле многу нешта во градот Кочани и пошироко во регионот, е прашањето кое си го поставуваат граѓаните, како и позицијата и опозицијата. Да потсетиме дека последните месеци во два-три наврати се најавуваше поставување на камен темелник на браната Речани, при што последната е за во текот на јануари. Доколку забрефтаат градежните машини и се одработи планираното за првата година, надежите на граѓаните дека по повеќе децении конечно ќе добијат акумулација, ќе направат голем исчекор кон реализацијата. Градоначалникот е убеден дека ќе се изгради и модерната детска градинка која значително ќе го подобри опфатот на незгрижени дечиња, дека ќе стартува изградбата на домот на стари лица, дека ќе се постават нови ски лифтови на Пониква, дека граѓаните конечно ќе започнат да ги користат благодетите на термалната вода преку изградба на бањски центар со базени и физиотерапевтски услуги, дека ќе се изградат становите на ромските семејства сега сместени во касарната, дека ќе се изгради патеката Осоговски велосипедски рај, која ќе ги поврзе браната Градче со центарот Пониква и патем ќе го направи достапно целото крајбрежје на Вештачкото езеро, дека ќе се преуреди и пренамени градскиот парк и ќе се изгради нов на Локубија, дека ќе се изгради нов градски пазар и катна гаража, дека централното градско подрачје ќе добие пет кружни тека и булеварска улица од Војниот мост до Стришани. Колку е реално во изборна година да се очекува високо процент на реализација на планираните проекти, останува да покаже времето. Меѓутоа, дека во 2020 се влегува максимално амбициозно е повеќе од очигледно.